uspešna intervencija, kontra sportivata strana i podarok za Talevski. Imali se ga kontra, Oleski, evo šansa da ispravi ono predmalku, ova je za penal, a mislim da je izvesno čuvanje, iako su dini za svega jedna ovakva situacija, pokažuvat na 7 metri, ili trebaše pogodak da vide priznajen, može bi da kompenzira 7 metri svoje eventualno isključuvanje. Vaka je vraćat Makedonija na linijata od 7 metri, tretpat 2 od 2 imaše Lazarov, pa evo gol Bugrinec na linijata. Uje Bugrinec, siguran, nema dilemi. Tor pogodok, 3 od 3 od 7 metri za makedonska reprezentacija i dve trojki, barem koga je stavljeno zbor za našiot rezultat. 33 pogodoci, 20 za Grcipe, izlazi momče. Mislim da je dobra ova topka. Nikola Mitrevski, to je njegova peta intervencija. V kontranapad sme smirila tamo Vogrinec. Dva gola za njega, jedan od sedmerec. Evo topka sega za Talevski. Se obidova da mine sam. Ima 9 metri tamo. 8-7 za 9 minuti. Ovo je period što ga dobivaat grčkite rakometeri, od koga imamo maksimalnite 26-12. Vogrinec. Filip Talevski i Privak ostanuo ova Bekovsko trio na Obrovan u posljednjime nekoliko minuti. Evo, bombardera od tret pogodok za Renato Vogrinec. Od dečke od strelec u Ligata na šampionite i vo Metalurg ova sezona pred Mananskov i Akman. Mastrojanis. Obit na Maljas tamo. Не, сепак е на таа позиција сега Арапакопулос. Албанос, добра асистенција и погодува ракометарот со број 5. Тоа е прв погодок за Масторојанис. А ние ќе тргнеме во нов напад, 34 спрема 21 и натаму убедлива предноста, висока, декласирана грчката репрезентација, но кој и се сомневаше дека може да биде поинаку, демонстрација на разлика во квалитета, во класи, во полза на нашите ракометари. Вугринец игра сега со фластер, Привак за Ванчо, обид веднаш без со грб свртен кон противничкиот гол, меѓутоа има прекашок, не враќаат судиите на 9 метри, току затоа што Дубовски не беше свртен и во позиција да го загрози противничкиот гол, иако ова ќе беше атрактивно до колку заврши во мрежата. Вугринец, обид 1-1, нема да, не може да мине. Прибак за Мојсовски. Одново Вугринец, под закана пасивен напад сме и сега мало недоразбирање што отвора простор за контра и успева да ја реализира Арапакопулос. Негов втор погодок за 34 спрема 22 на минута и 50 на секунди до крајот. Нов напад. Дали е сега време и за договор за мала атракција, иако ова не е она постава што има тоа, долго да. Играно зад себе заедно, а да видиме сепак убаво таму за Ванчо Димовски, но само во директот веднаш контра и Филип Талевски, колку долг чекор има ова момче, пресекува две контри, овој пат исфрла во аут, грците ќе останат во напад, точно 80 секунди останува до крајот, имало прекашок таму на грците во напад, топка за нас, се развива полуконтра, Ренато Вугринец за Прибак, ево Прибак, навнес погодува Прибак. Две минути ќе има исклучување, поедиме за Маранго. Две минути исклучување за Маранго, погоди Прибак, одличен гол, индивидуална акција на Вардаровиот ракометар. И точно 60 секунди. До крајот, по 30 за двете репрезентации. Публиката е веќе на нозе. Југо, кај што не би ние? Па, должиме на таков начин да им се одолжиме на овие момчиња во црвено-жолта комбинација. Едно име имаме одново, одекнува. Се арчата последните секунди од овој двомеч, што ја носи македонската репрезентација до нова величествена победа и настапта светското првенство во Катар. Обид за влез, има 7 метри, велат судиите.
peti udar od 7 za grčkata reprezentacija. Vremeto zapreno na 26 sekundi do kraja, od dovoljno nije da zaokruži mesto pogodok. Peti pogodok, treto od linijata od 7 metri za grčkata reprezentacija, nije trgnula me ovo poslednje napada, poslednji 15 sekundi, pogleda si tekon semaforot da vidime koji će završiva, pribak za Vugrine, za Cepelin, neuspešeni, da vidime tu kad će bide kreot, izminuvati poslednjite sekundi, Vugrinec ne vraća na 9 sudijite, nema možnost za udar, no sepak golema pobjeda i čestitki za makedonski terakometari. Po svetskoto prvenstvo 99. u Egipet, po 2009. u Hrvatska, po Španija 2013. EVA Makedonija i Ivo Katar 2015. Zadovoljstvo na licata na ovoj 5000 prisutni vo arenata Boris Trajkovski, uštedan junski, prekrasen natpravar, uživanje vo veličenstvena atmosfera, imavme vistinski protivnik, голем ривал, убедливо го совладавме 35-23 поније, 28-25, ке речеме неубедливи во наводници, меѓутоа победа си е победа, овде го покажаме вистинското лице, го збришаме противникот, со убедливи 35-33, нашите рагометери се радува за седмиот голем настан. Светските првенства сега имаат предност над европските. Ќе биде тоа четврто светско првенство за нас. Наспротив ние три, на кој пак го постигаме најдобриот резултат, петото место пред две години во Србија. Очекуваме во Катар да видиме уште повисоко, а тоа повисоко две места, значи бронзен медал. Зошто да не, Југо, овие момчиња покажаа дека имаат квалитет. Ќе бидеме уште посилни и за Науче Мојсловски на тој шампионат. И реков, само единството може да доведе до успех со една ваква прекрасна фаланга за себе. Мислам дека портите кон светскиот врв за македонската репрезентација се широко отворени. Период што треба, што мора да се искористи, да им се овозможи се што е потребно на овие момчиња. И реков, да бидеме сведоци на нови величествени мигови, не само на македонскиот ракомет, а воопшто и на македонскиот спорт. Рековме, нема потреба од многу статистика, можеш само да ги споменеш. Апсолутно. Да, ефикасните. Додека трае овој кајлат, само на ефикасните кои имаме ние. Кира Лазаров со 10 погодоци, 8 од игра. Одличен придонес на Манасков, на Вугринец со по 3 гола, на Миркуловски по 4 предив Прибак и Гоце Георгиевски. Во спортивниот табор Цирас и Цацовеа најефикасни со по 5 погодоци. Во оваква убава атмосфера славеничка го завршуваме овој пренос. Поштувани гледачи, ви благодарам на вниманието до некои наредни следни вакви убави моменти. Чувствувајте се горди, Македонио, горди се со вакви ракометари, со вакви спортисти, со вакви луѓе кои не ги носат сите овие резултати и успеси. Поздрав од спортскиот храм, од ракометниот храм Борис Трајковски.